Почитувани граѓани, здравството е во тотален хаос. Ништо не функционира. Нема лекови, нема соодветни услуги, не работат важни центри. Со последната скандалозна одлука на министерот Таравари и ДПМНЕ, загрозен е животот на најкритичните пациенти. Таравари наредил да не се праќаат пациентите на клиниката за анестезија, реанимација и интензивно лекување, поради реновирање на болницата. Пациентите на кои им е неопходна интензивна нега и најсовремени апарати, на кои животот им зависи од третманот што можат само на Карил да го обезбедат, се оставени сами и без алтернатива. Оваа скандалозна одлука предизвикува сериозна загриженост. Во болниците не постојат одделенија за интензивна нега, ниту доволно ресурси за да се третираат животозагрожувачките пациенти. А нема ниту најава за алтернатива, ниту пак кога ќе заврши оваа нивна глогота. Зошто власта не обезбедила соодветни алтернативи за овие пациенти? Зошто не се направил план каде ќе бидат згрижени со соодветен третман? Министер Таравари, Хипократовата заклетва не е само теорија. Водите сектор од кој зависат животи, а не бизнис интереси. Цената на вашата неспособност ја плаќаат граѓаните. Незадоволливо и да се поигрувате со нивните животи. За само 8 месеци го распаднавте здравството. Нема клиника на која нема проблем. Нема пациент, а кој не е соочен со недостиг на соодветната терапија или здравствена услуга. Најтешките онколошки пациенти беа оставени без потребната терапија. Цел месец. Не функционира ниту единствениот државен ПЕТ скенер. Деца умираат на клиниката за детски болести. На здравствениот систем му се случува хуманитарна катастрофа. И тоа е последица на целата неспособност на ДПМНЕ и Таравари да управуваат со сектор здравство. Мора да има одговорност за ваков напад на здравјето и животите на луѓето. Животот на пациентите, посебно на оние во критичната состојба, не смее да бидат оставени на коцка заради неспособноста и непромислените одлуки на власта. Ви благодарам.